Две третини од градежните работи на втората фаза од експресниот пат Штип-Кочани се целосно завршени и работите овде се одвиваат со очекувана и планирана динамика. Ова е констатација по денешниот увид на работите направени од страна на премиерот Димитар Ковачевски, министерот Благој Бочварски и директорот на државни патишта Ејуб Рустеми. Стварен е вкупен прогрес на градежните работи од 75% на делницата долга 13,7 км. 8 км од делницата е веќе покриен со првиот слој асфалт, а на останатиот дел се завршени земените работи. Бетонските конструкции на мостовите и надпатниците се завршени до 80% и сега се подготвуваат завршените работи на хидроизолацијата. Во тек е процедура за набавка и поставување на еластична одбојна ограда, а на клучката кај Спанчево се вршат подготвителни работи за монтажа на осветлувањето и се чека приклучок кон напојната мрежа. Делницата Штип Крупиште пак веќе е во употреба. Вкупната должина на експресниот пат од Штип до Кочани е 28 км. Патот, експресниот пат ќе биде со ширина од 11,4 метри, ќе има 4 ленти, по две коловози, коловозни од по 3,5 метри и две ленти за застанување од по 2 метри. Како и две рабни ленти од по 0,20 метри. Максималната брзина на ова делница ќе биде 110 км на час. Во изминатите 4 години во изградба и реконструкција на патишта во источниот регион се инвестирани над 200 милиони евра. Така што можам да кажам дека само ова патна врска од Штип до Кочани е со инвестициона вредност од некаде 46 милиони евра. Експресниот пат Штип Радовиш, кој што е веќе завршен и е пуштен практично во употреба, е во функција, е со вредност од некаде 64 милиони евра и сите останати рехабилитации, патот до Пониква, целиот патен правец до граничниот премин Делчево, рехабилитацијата на останатите патни правци од Крупиште до Пробиштип, е инвестиција од некаде преку 120 милиони евра во само во овој регион. Со изградбата новие патни правци се создаваат брзи патни врски помеѓу источниот и централниот дел на државата, како и со граничниот премин кон Бугарија.